Иако навидум главен проблем за земјоделците во извршувањето на пролетната сеидба е променливото време со чести врнежи од дожд, која отежнува обработката на почвата, сепак според стручњаците посериозен е оној со семенскиот материјал. Иако сеидбената кампања е во полн тек, оризопроизводителите мака мачат како, од каде и по која цена да набават квалитетно семе, кое е предуслов за повисоки приноси. Најчест коментар во регионот е дека секој се снаоѓа како знае и умее. Едни купуваат увозно семе, без да водат сметка дали е на позитивната листа на семиња во Македонија. Други се снабдуваат од домашни производители, при што најмногу е барана сортата Сан Андреа. Меѓутоа, иако оваа сорта е најраспространета, сепак не е на позитивната листа во нашата држава, што значи дека се сее нелегално. Па имаме Сан Андреа и Глорија сеа, ама сега сакам да земам чиста семе, Сан Андреа. И имам чисти, убави ниви, лани беа ни нивите крски. Што викаме ние крски нивите и се ни чисти многу ниви. Па има доволно, само цената ни е скапа ни е цената. На уреата ни е 500 динара, а 3,16-ката ни е 570 динара. Инаку цената на увозните семиња се движи од 90 до 100 денари за килограм, иако на пазарот може да се најде семе и за 50 до 60 денари за килограм. Меѓутоа, хаосот на пазарот со ориз натера многу производители, особено тие што имаат помали површини, да сеат меркантил, односно арпа од ланската реколта.